Влезена ли е локалната самоуправа на Кочани во опасната црвена зона за задолжување со кредити, што треба да се отплаќаат од општинскиот буџет? Дилемата за ова е реална, со оглед на обврските за земените, а неотплатени кредити. Со оглед што законските прописи определуваат вкупното кредитно задолжување да изнесува до 30% од оперативниот буџет, локалната власт нема многу можности за финансиски експерименти за земање по зајмици од домашни или странски извори. Со земените кредити во изминатите неколку години веќе е помината горната граница на лимитот од околу 1.800.000 евра. Само како потсетување, жителите на општина Кочани во наредните години веќе имаат за враќање кредити од 2 милиони евра, од кои половина за јавното осветлување и уште половина за изградбата и асфалтирањето на 10 улици во градот и населбата Оризари. Кон овие обврски треба да се додаде и кредитот од 600.000 евра, што во 2009 година беше земен од Светска банка за замена на главниот водоводен цевковод од средната зона во градот. Поради тоа, евентуален нов поголем кредит на општината широм ќе ја отвори вратата за влез во групата на презадолжени во државата. Таквата можност постои ако се земе предвид давањето приоритет на проектот за изградба на кружен тек на двојниот мост кај гимназијата. Проценката се дека трошоците за овој објект ќе изнесуваат меѓу 600 и 700.000 евра, а финансискиот извор се уште не е утврден. Во калкулациите за кредитниот рейтинг на општина Кочани не се земени предвид натрупаните долгови на училиштата, што според проценките до средината на минатата година изнесуваа 1,5 милион евра, од кои 2/3 се за бесплатниот превоз на учениците. Токму тоа веројатно ја плаши општинската власт, па на разгледувањето на предлог буџетот за 2017-та беше најавено дека во новата година таа ќе се сконцентрира на намалување на оваа голема финансиска дупка. Година не само што ќе ги стопираме обврските за средно и основно образование во однос на транспортот на учениците, ќе имаме и намалување на обврските од претходните години и се стремиме тој тренд да го одржуваме. Без разлика дали ќе се стопираат обврските за трошоците на училиштата, локалната самоуправа на Кочани очигледно има доволно главоболки од каде да најде пари за покривање на сите планирани, но и непланирани непродуктивни трошоци. Свесно или не, со преселбата во објектот на Пониква, каде се изгласа буџетот за 2017-та, извршната локална власт како да сакаше од јавноста да ја сокрие грижата на совеста за финансиските јазли што доправа треба да ги отплеткува.